терминот очекување е многу. Единствено кое е мислата со која тргнуваме следната, дека треба да се дружиме, дека треба да имаме добри спомени и не внатрешно да се ослободиме и нешто да интерпретираме кое е поразлично тоа кое го правиме постојано. Не, сите кога сме затворени работиме едно, а според мене овде треба да се работиме нешто кое е поразлично. Заради тоа што сме собрани сите.